Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата 24 за животот, последна за оваа работна седмица, во која денеска ќе се извинувам, разговараме за тема која што се однесува на дискриминацијата, насилството, малтретирањето врз основа на сексуалната ориентација и родов идентитет. Истражување кое што е направено од страна на Субверзивниот фронт, а председателот на оваа организација е заедно со нас во студиото, Антонио Михајлов, и со него ќе разговараме и за истражувањето, и за дополнителни работи кои што заслужуваат, се разбира, медиумски, па и јавен интерес. Да, денеска нешто сите ми реагираат за гласот дека ми бил многу подлаг во останатите денови, така што и Антонио така ми изреагира. И ви се извинувам ако не можете да ме слушате многу добро. Антонио, добар ден. Здраво. Како си? Супер, супер. Добар? Да, одлично. Одлично. Да, со се знамето, со се се, изминативе денови, особено од вчера, е многу популарно да спружате знамиња од... повеќе бои. Па, особено и повеќе бои, но не, и од општо, например, имате, еве да речеме, два столба, на средина имате круг, како триумфална капија и така. Ама добро, во секој случај, секој, да се пошегуваме малце со она што се случува во Македонија, иако е премногу сериозно. Сериозно е истражувањето. Значи, аспектите кои што се офатени, дискриминацијата, насилството, малтретирањето, веројатно третиот збор е вака нај... Ма и вториот, па и првиот, ќе ми кажеш ли за почеток, само да ги подсетиме гледачите, ние сме зборувале предходно во емисијата, но што е Субверзивен фронт? Па потоа ќе се насочиме на се друго. Ака, Субверзивен фронт е граѓанско здружение за критички пристап кон родот и сексуалноста и е формирана во 2013 година во јуни, како резултат на, може би се сеќавате тогаш на еден од нападите, првиот напад врз ЛГБТ центарот за поддршка, ама и како резултат на потребата од постоење на организација која ќе се занимава со ЛГБТ права на поинаков начин во однос на досегашното водење на ЛГБТ активизмот во Македонија. И еве, ова е наше прво истражување кое го спроведовме лани во изминатав период. А Субверзивен фронт, да уште малку надополнам, работи во пет стратегиски области, една од нив е истражување и политики, другата е адвокација, она за застапување за ЛГБТ права. Третата е обука и едукација за ЛГБТ прашања. Четвртата е прибирање на средства за ЛГБТ проекти инициативи. И петата е обезбедување бесплатни услуги на психосоцијална поддршка и советување и на правна поддршка и советување. Значи, овие пет клучни области ние ги работиме веќе година дена, откако ја зацврствивме структурата на организацијата. Субверзивен фонд е, помеѓу другото, еден од основачите на Националната мрежа за борба против хомофобија и трансфобија, и ја водеше кампањата заедно со мрежата Кажени на хомофобија и трансфобија, така што ти беше еден дел од учесниците во таа кампања. Тоа беше убава кампања, морам да признам. Да, таа имаше за цел да направи мејнстриминг на LGBTI, на ЛГБТ тематиките во јавниот простор, оно што денеска се обидуваме да направиме. И овде не застапувам, имав повеќе обуки за човек кој права на ЛГБТ лица предходно. Имавме, еве сега во понеделник кој што измина, имавме еден форум на граѓанското општество, каде што заедно за прв пат во Македонија, со представници на политичките партии, разговаравме за застапеноста на ЛГБТ во нивните политички програми и посебно на досегашните нивни заложби, но и на ините активности, програми и планови кои ги имаат тие во насока на подобрување на статусот на ЛГБТ во Македонија. Пардон. И како што и тој настан во понеделник беше за прв пат направен, така и ова истражување за прв пат адресира на прашање кое што не е досега покриено и не е артикулирано. А тоа е проблемот со вознемирувањето и малтретирањето на младите ЛГБТ во Македонија. На англиски хомофобија, на слово булинг кај нас е паш така соодветно преведен. Да, требам да веројатно да се изнајде решение некое за збор кој што... Да, не е само ни психичко малтретирање, ни вознемирување, не е ни физичко само. Тука е комплекс од повеќе активности кои културирано се извршуваат врз лицата кои имаат предпоставена сексуална ориентација и родов идентитет различни од доминантните, и проблем кој не се адресира од страна на психолозите, педагозите, на наставниците во средните училишта и останатите елементи на високо на образование. Дали не го препознаваат или не се адресира? Не го препознаваат како проблем затоа што тоа става
се... Деца си играат. Да, се сваќа како закачка помеѓу млади деца, како деца. И веќе истражувањето покажува дека жртви на таков булинг, на таков вознемирување, матетирање, не се само основите сексуалната целеров идентитет кои се предпоставени, туку и станатите, на пример, ако некоја различна етничка зеница, и ако некоја различна религиозна зеница, или ако доаѓаат по сиромашно семејство или по помалку привилегирано, или пак ако има поинаква физичка характеристика кои се различни, значи сите они што се смета за различни се жртви на булинг, на вознемирување, малтретирање од страна на нивните врсници. И тоа е проблем кој еве со години на нас обстојува и еве со овој истражување ние се обидовме да дадеме еден првичен увид во состојбата со тој проблем. И станува збор само за оцена на состојбата во регионот на Скопје за почеток. Аха, значи ама за почеток почнувате од тука веројатно, па. Да. Да, да, да. И имавме многу добар одзив кај испитаниците затоа што таргетот беше 4 пати надминат, ама станува збор за таргет од 18-30 години млади ЛГБТ и не ЛГБТ лица кои живеат во територијата на Скопје. Значи и ЛГБТ и не ЛГБТ. Да, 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 да. Со разлика во тоа кој вид на прашање бе поставени на не ЛГБТ лицата. А, имавте различен пристап, добро. Метеорологичкиот пристап е комбиниран, имавме две стратегии, онлайн примерок, значи оно што повеќе пристапен и достапен за ЛГБТ лицата, зашто ЛГБТ лицата не сакаат нели јавно да во голем број јавно да одговарат на ваков прашалник. Значи имаше онлайн прашалник, но имаше и теренско истражување со анкета, каде што секако доминантно нели демографските податоци кажуваат дека се не ЛГБТ, тоа е стрейт испитаници, што и беше очекувано. Не можеме да идеме на пример на случаен примерок во теренско истражување во градот Скопје, доволно добро репрезентативен примерок е на ЛГБТ лица. Тоа е не надвор од очекувањето. Но онлайн примерокот, голем дел, па дури имаше и транс родови луѓе, кој го одговара прашалникот, го влегува во примерокот. И може да кажеме дека примерокот и овој резултат од овој истражување се прилично релевантни. Че е прво, што го адресира овојот проблем и е успешно во поглед на тоа колку испитаници имало и како вид на скали има искористено. Има повеќе скали искористено, скали на руминативни одговори, скали на анксиозност во социјална интеракција, искуство на дискриминација, скала на поврзаност за ЛГБТ зеницата, скала на перцепција за ЛГБТ зеницата, која беше користена за нелгбт лицата. И овде имаше прашање од типот, што вие, нели, како нелгбт лици, мислите за ЛГБТ зеницата? Што вие, дали, јас, еве, например, јас сметам дека ЛГБТ лицата треба да се казнуваат или навредуваат. Има научен, прилично научен пристап позади, методолошки пристап, кој беше изработен благодарение на нашиот истражувач Кристофер Стојановски, кој живе работи во Сан Франциско, но веќе неколку години активен на полето на ЛГБТ активизам, истражување политика за ЛГБТ во Македонија и во Балканот. И заедно со Младински образовен форум, тоа мора да напоменеме, во партнерство со нив, со нивниот истражувачки тим, и поздравувам сега ако ме гледаат. Ќе гледаат одложено ако не те гледаат сега. Да. Иако се на работа, седат пред компјутер, можат да гледаат. Да, да, да. Прилично се зафатени. Да. Имавме прилично успешна соработка и во однос на спроведувањето на теренското истражување, затоа што тие се прилично искусни во спроведувањето на теренски истражувања за млади. Користевме социјални медиуми, значи мейлинг листи и социјални медиуми, страници каде што имаме допир со ЛГБТ младите. Ти се така користите прилично екстензивно мейлинг листи на млади со кои тие комуницираат редно, затоа што не е младински базен форум, работи со младите и со политиките за младите. И науди од овој истражување се прилично, мислам, очекувани во смисла да ние знаевме, очекувавме дека тие ќе бидат наудите, но еве имаме сега и потврда. А тоа е дека младите ЛГБТ лица, значи зборуваме само за територијата на град Скопје, сите општини, вклучително што Ризаре, Чаир, Саре, се повеќе изложени на дискриминација од младите не ЛГБТ лица. Другиот важен наод е тоа што младите ЛГБТ лица се повеќе склони на депресија. Добро. Од страна на, за разлика од другите, не ЛГБТ млади лица. Младите со така се многу посклони на прикривање на важни информации за нив, кои ги смета за забранети, за несоодветни. Тоа е поврзано со нели чувството на срам и страв кој го имаат ако кажат некому дека се ЛГБТ. И младите си со така
во однос на, на социјалната интеракција со останатите, нели, имаат поголемо ниво на анксиозност, покажуваат. И сето тоа, кога ќе се направи, например, една сума на овие наоди, значи незбирано овие наоди, ќе се види дека психосоцијалното функционирање на младите ЛГБТ лица е значително отежнато благодарение, или ако може да кажем благодарение, поради присутната хомофобија, трансфобија или страф од различност. Исто така имавме и фокус групи, користење на фокус групи како еден од истражувачките методи, каде што се виде дека самите ЛГБТ лица, млади ЛГБТ лица имаат интернализирана хомофобија, трансфобија. Што значи тоа? Тоа кажува дека тие ги прифатили доминантните хомофобични ставови и ги продуцираат. Значи тие ЛГБТ лицата. Да, да, самите ЛГБТ лица. Добре. И тоа кажува на пример дека имаат како рече дека се нарекува тоа? Интернализирана хомофобија. Добро. Ја имаат присвоено општествената хомофобија која постои и им тој страф или таа хомофобија тие исто го репродуцираат. Тоа значи на пример тие исто така кажуваат ставови, искажуваат ставови од типот ЛГБТ лицата се такви, ЛГБТ лица се онакви, иако тие самите се членови на ЛГБТ лицата. Или пак имаат негативно мислење за настани, за активности кои се кои имаат за цел за зголемување на видливоста на ЛГБТ лица, како што е нели парадата на гордост. Тоа кажува на кое до кое ниво е видлив ефектот на хомофобијата, трансфобијата кои постојат во општество, кои се продуцира на медиумите, кои што се продуцира кај политичарите. Ако сметаме, ако земеме предвид дека политичарите се најголемите звезди, најпопуларните, ние не можеме дено да го поминем без нивно спомнување наш двапат, трипат. Бога ми, да, повеќе ги спомнуваме нив, отколку останати работи за кои што реално чувствуваме потреба да ги спомнуваме. Ке се посветиме на политиката поврзана со конкретното прашање малку подоцна. Уште нешто во овој дел да додадеме, па потоа да... Па да, самото тоа кажува колку е овој проблем потребно да се адресира и колку тешки последици остава во психо, физичкото и менталното здравје на младите и генерално на сите ЛГБТ лица, нели, кои ќе остарат, тие трауми остануваат во ложе. Имаше, еве, може да дадеме еден пример на една изјава од испитаничка во фокус група. Добре. Што мене лично многу ме која ме, сега ќе најдам. Еве, на страна 18. Вели, наставничката по математика не сакаше да ми ја поправи оценката, бидејќи не ме сакаше, не изгледав како девојче. Класната ми стави двојка само за да ме мотивира да станам повеќе девојче и покрај тоа што сите останати оценки ми беа петки. Згора на тоа, кога бев во друг клас, кај една другарка, класната прашала: "Каде е тоа момче?" А класот одговорил дека таа е девојче. На тоа наставничката рекла: "Ги жалам тие родители, родиле хермафродит, треба да се убија." Значи, оние кои имаме... Наставничката рекла: "Ги жалам тие родители, родиле хермафродит, треба да се убие." Да. Значи, ако не имаме наставнички кадар, професорски кадар кој вакви ставови репродуцира, промовира на нивните часови, сериозно треба да се прашаме до каде, што сме направиле, ако сме нешто направиле во однос на образованието во Македонија. Да ти кажам искрено, него прегледувајќи го, не ја прочитав последната реченица, кога почна да читаш, реков дека е некоја стандардна изјава на некој што наликува на девојче, е момче или обратно, но ова веќе ги жалам тие родители, родиле хермафродит, треба да се убие. На такви изјави, на такви реченици, на такви риторики сме младите луѓе изложени постојано. И ова, да подсетим, ова е наставник. Да, не, многу пострашен е фактот дека тоа е личност која што работи во воспитно-образовна институција. Ова ни укажува на потребата од колку е, значи, неопходно овој проблем да се адресира и заедно во соработка со просветниот кадар, со просветните работници, ова да го работиме. Значи, да го адресираме, да го проблематизираме и да го решаваме. Сега немаме ние цел тука да клеветиме или да обвинуваме некого, но да ги офатиме овој проблем од сите можни аспекти и сите можни фактори да ги вклучиме во решавање на тој проблем. И така натаму и така натаму. Значи, можат гледачите, еви вие, да се обратат кај нас во организацијата, да добијат копија од решавањето. Значи, може да добијат, да, така, да, добро. И самите да се уверат во тоа што
кои се наодите во однос на ново истражување. Ова нас не Facebook имате фан страница. Имаме и Facebook страница, имаме и веб страница. На кирилица вие. Да, веб страницата инаку трипати двойнова.с средна црта фронт .org.mk или субверзивен фронт на Facebook на кирилица. Така. Так. Извини. И ова, како што кажав, нас не едно обезхрабрува, туку напротив, ни дава многу поголема воле и мотивација да работиме, но да го смениме поинаку малку пристапот. Затоа што свесни сме дека и голем дел просветите работници, се не ги оправдувам или не ги соградувам тоа што некој од нив го изразиле, но свесни сум дека многу нив имат потреба да се едуцираат и се формираат за овие прашања. И дека и тие, нивниот страв, нивната компјутер свобија, го прифателе благодарение на тоа што тој страв веќе постои. Таа хомофобија веќе е присутна во општеството и го присвоиле. Значи, ти не се свесни за собствените хомофоби, жите свобични стави. Јас читам понатаму од примериве, те слушам истовремено и морам да признам дека сум запрепастен. Ке одиме со рекламите, па ќе се вратиме во студиот. Да. Сезоната на спектакуларни забави. Започнете во најдоброто место на овие простори. Pearl Club, Grand Opening, 30 април, 1 и 2 мај со DJ Pacis. И за прв пат, добро познатата Марка Сол со свој DJ сет во Pearl Club на 1 мај. Поминете незаборавен викенд. Pearl Club, Калитеја. Гуте фрухте! Леле, како ке да пијам? Стварно сум конј. Како го бутнав, бе? Ве мачи вишок желудочна киселина, жиговина или надуеност? Имате пожар во стомакот? Гастрогард е брзо и безбедно решение за вашите стомачни тегоби. Изгаснете го пожарот во вашиот стомак. Гастрогард. Пред употреба, внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и за несеканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Во денешното издание на 24 за животот разговараме токму за истражувањето на организацијата Субверзивен фронт, истражување кое го носи насловот дискриминацијата, насилството и малтретирањето врз основа на сексуалната ориентација и родов идентитет. Заедно со нас претставувач на организацијата Субверзивен фронт Антонио Михајлов во делот првично на првиот дел на емисијата разговаравме баш за методолошките пристапи, за групите кои што се биле испитаници, начинот и слично, а сега веќе и тука се никна многу прашања кои што некако ми се запишуваат во главата редоследно, ако Антонио ми дозволи да допоставам прашања. Антонио, истражувањето кое што е направено е прво за организацијата, а веројатно малце и поспецифично и подетално за разлика од други истражувања кои што сега, например, на одреден начин ни даваат некоја своевидна статистика, да речеме, во познавањето на тоа со што се соочува ЛГБТИ популацијата. Спомнавме и примери, кажавме и многу други работи. Што е она што е алармантно? Алармантно е тоа што ефектот кој овие ставови и ова клима, неповолна клима, која ги има врз младите ЛГБТ лица, врз нивните животи, врз нивната психофизичка и ментална состојба, ментално здравје, се невидливи, не се оценети, не се истражувани. И тоа значи дека овие лица се осудени да живеат живот во страв, во срам, со тешки психофизички проблеми и со тешки ментални проблеми. Некој не се видовме, ако некој изложен на такво вид на наследство, вербално наследство во одделенијата во класот, таа травма, таа повреда ќе ја следи цел живот. Оние препораки што ние ги имаме добиено во заклучок како
заклучок од истражувањето, се поврзани со тоа да се најде што е можна поголема општествена кохезија на ЛГБТ лицата во рамките на едно општество. На страна 26, кој пишува тоа. Затоа што многу е важно ЛГБТ лицата не само да се чувствуваат како дел од една заедница, како што општеството е во Скопје, туку и самите тие да се чувствуваат дел од самата ЛГБТ заедница. Значи, таа кохезија внатре во ЛГБТ лицата, но и надвор, значи од ЛГБТ лицата надвор кон целото општество, треба да се зајакне, да се зголеми. Другата препорака е да се изнедат начин за подобрување на услугите кои ЛГБТ организациите ги нудат, но и услугите за ментално здраве на ЛГБТ младата популација. Затоа што видовме дека овие проблеми кои ова популација ги искусува, ги сведочи, се прилично лоши и тој повисок степен на чувствување на депресија, изложеност на депресија. И почесто прикривање на важни информации за себе влијае врз нивното ментално здраве. Исто така треба се идентификуваат психолози, терапевти кои се пријателски настроени кон ЛГБТ заедницата и кои може да понудат услуги за ментално здраве за овие проблеми да се санираат. Третата препорака да се проложи со лобирање за... Кога зборуваме за менталното здравје, за да не дојде до забуна кај одредени групи гледачи, се мисли на менталното здравје кое што се нарушува токму поради она што го прави истражувањето, дискриминација, насилство и малтретирање, така? Да. Да не биде погрешно сватено. Да, па често сум сведочен, да, и патологизацијата на ЛГБТ лицата. Третата препорака да се проложи со лобирање за вклучување на заштита од дискриминација во Законот за спречување и заштита од дискриминација. Тоа веќе неколку години, може уште малку јубилеј ќе доживееме, е консумирано како проблем, како сериозен проблем кој треба веднаш што побрзо да се реши. Но еве сега не знам од 2010 кога е уставен законот до сега ние навистина не можеме да имаме основите за имплантација и родов идентитет во законот за спречување и заштита дискриминација, иако некои ЛГБТ организации минатата година воведоа протокол кој е олеснува постапката за работење на новија случај, за пријавување на новија случај кај комисијата за заштита дискриминација. И четвртата препорака е спроведување на образовни кампањи каде што сексуалната ориентација и родов идентитет така е вклучени во литературата која се користи во кампањи, но и информирање и едукација на самите просветни работници во однос на оваа проблематика. И сме свесни дека наставниците имаат во нивните образовни програми кои ги предаваат, имаат една програма «Животни вештини», каде што темите поврзани со сексуалноста се вклучени, но сме скептични дека наставниците зборуваат за сексуална ориентација и родов идентитет или различна сексуална ориентација и родов идентитет. Дали имавте можеби некаков допир со информација по однос на тоа од комуникацијата со ученици со тоа не беше како прашање постане затоа што ова се не вака низ муабет дали ви беше спомнато некако дел од истражувањето? Имаме впечаток како активисти, истражувачи, имаме впечаток дека тие теми не се предаваат предусно затоа што нели самите станици не се формирани, не се доцирани или имаат страв и не сакаат тоа да го да предаваат. Друго тоа што материјата која се предава во рамките на програмата на животни вештини не подлиже на инспекторат, на инспекција страна на образовните инспектори. Така, од Бирото за развој. Затоа што се предава само на одделенските часови. Одделенските часови не подлежат на инспекција страна на Бирото за образование. А но постојат препораки за како да се водат тие часови, веројатно? Да, во програмата постои. Но ние сме скептични, не веруваме дека... Дека некој ги спроведува тоа... тие. А значи во програмата ја има тематиката? Има теми поврзани со сексуалноста и сексуалната ориентација или различноста во сексуалната. Аха, добро, значи тоа е важно да се знае дека постојат тие тематики во програмата, но се постои страв дека не се предава. Не оти до сега мене никој не ми ги спомнал. Не. Добро. Животни вештини сека програмата. Life. Не, знам како се вика програмата, сме имали ние емисии за тоа, но никој не ми спомнал, не бев ни свесен дека постои сектор кој што се однесува токму на тоа. Тоа е многу мал дел, значи ја не очекувам дека ќе зборуваат за ЛГБТ и на час и тоа е само повеќе поврзна страна на како ние градиме односи со луѓето, значи сексуално здравје, репродуктивно здравје, тие теми се поврзани заштита, превенција така натаму. Така. Добро, понатаму. Образовни кампањи тоа спомнавме, така? Да, и она што е клучно и што може да го поврземе со следната тема на нашата дискусија е поврзано со влијанието и претходно го зборувавме она дека нели политичарите се на големите звезди во Македонија. Тоа ќе те прашував. Дали постои кај нас реално
volja kaj politička volja da, da se razgovara za prezem, бидејќи политичарите кај нас некако имаат став, ама тој став како да не постои на медиуми, како да не постои на собраниска говорница, во официјалните програми на наменети за избори и слично. Дали може би сега со целата оваа турлитава во која што живееме реално, некој воопшто се обратил до ЛГБТ и заедницата од политичките партии? Или па вие сте се обратиле некому па... За жал, не се многу позитивни искуствата, или може и нема, да кажеме, искуства во соработка со политичките партии во однос на засилено и зајакнато адресирање на ЛГБТ прашањата во политичката агенда. Но, еве, имаше во минатите години, мислам дека имаше комисијска расправа во собранието за ЛГБТ, за заштита за дискриминација, имаше една политичарка имаше обид за амандман, значи за, за измени и дополнување на законот на, на заштита спречување дискриминација лани. Исто така имаше и повеќе јавни форуми или места каде што јавни дискусии каде што заедно со политичарите се разговараше за за ЛГБТ темите. Но ова мора се забележи дека ове политички партии секогаш биле лево ориентирани. И дека медиумското внимание или медиумскиот фокус на овие настани бил минорен. Тоа значи дека не само политичарите, туку и медиумите не се навистина многу фокусирани или загрижени, заинтересирани за овој проблеми да ги актуализираат во дискурсот. Уште нешто што е идентификувано како проблем е тоа што еве претходното наше гостување, резултатите од тоа претходното истражување на јавното мислење за ЛГБТ во Македонија кажува дека доминантен број, голем број од општата популација во Македонија нема да гласа за политичка партија која подеднакво како кои станат клучни и важни прашања ќе ги стави ЛГБТ прашањата на дневен ред. Значи, политичките партии нема гласа. Нема на гласа. Политичките партии ќе ги изгубат број на гласачи овде. Јас со ова, или ние како ЛГБТ активисти, ние не смееме ова, овој наод да не го земеме предвид, но мора да работиме, да земеме некој понеков пристап и со медиумите и политичките партии, како сепак овие прашања да бидат адресирани. И за среќа, еве во понеделникот, имавме заедно со пет политички партии, можем да ги спомнам, ако... Да, да, слободно. СДСМ, Либерална демократска партија, Либерална партија, ДОМ, Демократска обрана на Македонија и Левица. Добре. Имавме форум на граѓанското општество, дискусија каде што дискутиравме заедно со нив, колку, колкава е застапеността на ЛГБТИ во нивните политички програми и колку од, од членовите нивни се ЛГБТИ, што дали веројатно водат, не знаат, добро. Дали се води таква евиденција и колку се нивните интерни процедури инклузивни за ЛГБТИ, што е многу важно, затоа што ако очекуваме ние ЛГБТИ лицата да се политички ангажираат и да изберат политичката партија како еден од методите на политичко делување, сигурно би избрал некоја партија која што има поголема поотворена и поинклузивна клима за, за самите тие. И се моментално ние како Собезиден фонд работиме на анализа за прв пат во Македонија, анализа на политичките програми на политичките партии во пресрет на парламентарни избори кои се надевам, малку сум и уверен дека нема се одржат на 5 јуни. Исто така правиме. Значи доволно време после да се допосветите. Да видите што дополнително додале во програмите, таково што се издадат до тогаш, добро? И исто така сготвивме еден прашалник кој ќе го испратиме до сите политички партии, каде што исто така се прашуваме политичките партии за клучните теми поврзани со ЛГБТ проблемите во, во Македонија, тоа се дискриминација, насилство, злосовство до мрза, говорно до мрза, правна промена на родот кај транслицата, финансиска поддршка од страна на Фондот за здравствено осигурување на оперативните и останати хирурски процедури на самите лица за промена на или за родова конфирмација, операција за родова конфирмација. И така натам и така натам. И ќе морате да одржиме една емисија за терминологија. За дефинитивно. Па не, не да. И за тоа да, но и терминолошки да ги поставиме работите, бидејќи многу нови термини се појавуваат. Во ова во извештај има на крај. Оттаму ми дојде идејата. Да, има поимник на крајот на самите да. Држувања. Да,
Наш позитивен впечаток од овој форум што го државме во понеделник беше тоа што политичките партии се одважија и ни кажа на честа да гостуваат. И некој од нив, конкретно Левица и Демократска Унија на Македонија, во програмата имаат прилично инклузивни ставови вметнато. Доми Левица, значи, веќе имаат вметнато прашање. Да, посебно Демократска Унија на Македонија. Сега само и ЛДП нема изготвено се уште конечна политичка програма, има, ние генерализиравме предходните до сега што ги имате објавено. Добро, нешто и спомена ми се чини на нивната конвенција дека имаат идеја да вметнуваат во програмата такви прашања. Точно. И Либерална партија, како се кажа назад, била меѓу најпрогресивните во однос на овој домен. ЛП е тоа. Либерална партија. Либерална партија или ЛП само, да. Да, ЛП. Но овде ние не застануваме, ние сакаме и ќе работиме на тоа да ги потекнуваме малку границите понапред и вклучување на не лево ориентирани, туку десно ориентирани партии во ова. Што би значило ВМРО Народна, ВМРО ДПМН е... Да, и... Оне, ние се надеваме да и на одговор од страна на албанските политички партии. Тоа сега ќе те прашував, албанските политички партии? Затоа што кај нив до сега немавме, барем во политички програми кои инвестиравме, немаше ништо споменато во однос на вклученост на ЛГБТ темите, но исто така не само во однос на тоа, туку и во анализа на нивните статути, на нивните основачки документи, на нивните досегашни јавни изјави кои ги има дадено, на кампањата, или кој ќе почне, како тие се однесуваат за време на кампањата и така натаму. Дури, уште нешто што е добро да се спомене овде е во следниот период, нели кога ќе почне предизборната кампања, ние ќе лансираме кампањава која е наречена со работа наслов Гласа за еднаквост, која има за цел да ги формира ЛГБТ гласачите за тоа што имаат на понуда од страна на политичките партии. Значи ем едукативно за ЛГБТ гласачите. За политиката, добро, веќе сме прекрасни мисијата, значи ем едукативно е од аспект на политички ангажман. Да земе човек и од друга страна да, за кого да гласа ако станува збор за ЛГБТ теми како клучна пресудна што одлук. Би се рекло во поедноставен зборови, да земете и да читате од програмите, а не да гласате против само за да казните некого или за тоа што традиционално гласате за некого. Да. Никогаш не знаете која партија може да ви изненади со програма. Да, но секогаш многу е важно. И кога ќе ја прочитате, на крајот ќе речете, извини, во програмата вака пишуваше, да си го оствариш. Имаше на форумот забелешка од представничката на ЛДП, Либерална демократска партија, која кажа, не е важно само програмата, и онака програмата голем дел од луѓето, гласачите не ја читаат. Но многу е важно што наназад партиите направиле во однос на тие прашања, да. Значи која е суштината? Можеби некои политички партии немаат изготвен програма, но на вистина наназад имаат искуство на резиме, да. На позитивни чекори направени во однос на овој проблем. Така. Антонио, ја исцрпивме денешната минутажа. Може би почнавме подоцна, но завршуваме подоцна, така што ти благодарам многу за издвоеното време и се надевам дека ќе се видиме наскоро кога ќе почне делот за гласа за еднаквост, па ќе позборуваме повеќе и тогаш и по имите ќе ги поразговараме. Дефинитивно, може, да. Така, така. Јас благодарам уште еднаш многу. Се надевам нема да биде тоа до година, ама... Не, многу наскоро. Благодарам уште тебе многу и до 24 веста што се едни од редките медиуми кои ногаат просто за овие тематики да ги адресираат. Сепак наше да се заблагодарим. Нема зашто. Се знае дека телевизијата секогаш била отворена за различни тематики и дека секогаш поддржува и влегува во дебати за презентирање на извештаи кои што можеби другите медиуми немаат интерес. Затоа сме и различни. Затоа и не имаат изгласано многу често за најобјективни со најголема доверба. Одлично. Се гледаме наскоро. А па да, секако. Ти благодарам многу за гостувањето. Почитувани гледачи, јас вам ви благодарам за вниманието во текот на денешното издание. Се гледаме јас и вие за час и половина повторно. До тогаш останете со 24 вести, следуваат вестите во 15 часот. Пријатно.
Петок, 22 април е 112-тиот ден во годината според Грегоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 254 дена. Денот трае 13 часа и 39 минути. Сонцето изгрева во 5 часот и 43 минути, а заоѓа во 19 часот и 22 минути. Месечината пак изгрева во 19 часот и 38 минути, а заоѓа во 6 часот и 1 минута.